Добро утро и од мене во Утрински печат. Продолжуваме со мини-серијалот на успешни македонци кои што работат надвор од државата на од нашава држава, односно од Македонија. Еден од нив е Александар Рунчев, кој што работи во фирма практично во производство на раки од дуња, крушка. Во текот на разговорот, значи, ќе ни објасни за што станува збор. Тоа е винарија чие што заштитно лице е познатиот српски тамбураш Звонко Богдан. Фирмата се вика Подрум Палич, а поводот за денешниот разговор се освоените награди на еден престижен саем. Три злата, ако не се лажам, господин Рунчев, и три сребра. Најпрво, добро утро и кажете ми за што станува збор. Добро утро. Па станува збор за едно најпрестижните натпреварувања во светот, International Wine and Spirit Contest, кој се одржува во Лондон секоја година. Учествуваат околу представници од 98 земји ова година учествуваат, со околу повеќе од 4100 примероци на разни јаки алкохолни пијалоци, раки, водки, джинови, виски и така натаму. Па нашето комплетно портфолио премиум ракија која се вика Бараба беше наградена со три злата и две сребра и Подрум Палиш Винјак дови исто така сребро. Од нив Бараба Лозовач дови 99 поени. Тоа е и трофеј за најдобро ракија во светот. Единствено од категориите... Значи, како што добро разбрав, македонец ја прави најдобрата ракија во светот, така? Па, за ова година, да. Продолжете слободно. Тоа е еден голем успех што можем да се пофалим са седа. Тоа е винарија, чисто, мислам, винарија Подрум, тоа се две сестрински фирми, значи винарија Звонко Богдан и Подрум Палич. Ова е дестилерија што се занимава со производство на што? Со производство на раки. Нашата премиум линија е составена од раки од грозија, сливи, крушки, дуњи и раки од кайси. Меѓутоа имаме големо портфолио, правиме и винјак, джин, синерджин се вика брендот. Правиме амаро, тоа е исто хербален ликер. Директно ги увезуваме екстрактите од Италија. Правиме пелинковец, чие комерцијално име е горштак, како планински човек, хајлендер. И најнов производ би ни бил сега водка, тоа сме во план да произведеме. Како Рунчев од Македонија заврши во винаријата на Звонко Богдан? Практично во дестилеријата на Звонко Богдан? Добро, тоа е Звонко Богдан е заштитно лице. Јасно е, кажав. Винаријата е една сестринска фирма, Подрум Палич дестилерија, две одвоени фирми, но во многу блиска соработка. Контактите што ги имав со колеги и технолози од Србија и ми е овозможија да дојдам тука. Има покана, после 10 години работа во Македонија, дој покана за да бидам дел од овој нов проект на дистилеријата под Палич. И така, после... Колку време сте таму? Тука сум од самото, од самиот старт, од 2019 година. Тоа што почна со работа, новата дистилерија Подрум Палич. Инако Подрум Палич функционира 1896 година историски, тоа е бил голема винарија и дестилерија, меѓутоа престана со работа пред не знам колку години, така што само е реновиран и обновен делот за производство на раки и јаки алкохолни пијалци. И тука сум. Дестилеријата се наоѓа во Суботица. Имате ли... На Палич, фактички. На Палич, така, на Палич. Веќе е стоено, како предградие доаѓа. Кој е предизвикот да се работи таму? Што се разликува вашето... Вие сте технолог, предпоставувам, по професија. Работењето во Македонија и таму. Освен финансискиот дел, не навлегуваме во тоа секако. Какви се условите за работа? Рековте нова дестилерија, нова фирма.
Ви оставија ли одврзани раце во однос на технолошките процеси за производство? Да, во однос на технолошките процеси имам комплетна слобода, само одлучувам за сите производи кои ги произведуваме. Добро е тоа што се работи за премиум производство. Ние имаме скромен капацитет, да речеме за македонски услови, постои многу гиганти. Ние имаме 450.000 литари капацитет во Inox и уште 50.000 во Барик за одлежување, старење на раки. И имаме наши овоштарници и наши лозија. Да, тоа ми е следното прашање. Дали откупувате или имате ваши насади? Со што? Имаме 80 хектари на овоштарници со сливи, кајси, крушки, вилјамовки, дуњи. И имаме уште 65 хектари лозија. Лозијата припаѓа на винарите Звонко Богдан, меѓутоа за лозовата ракија земаме малку од нивниот дел. Кои се вашите така, работни задачи? Целата суровина е наша, тоа е најосновно, главно и најзначено во производството. Ви поставив прашање кои се вашите работни задачи таму и еве едно дополнително прашање, дали има уште некој македонец кој што работи со вас? Нема, бидејќи е мало производството, да речеме. Доволно е еден да биде технолог и само јас. Ми имам уште 20 помошници, еден помлад технолог и еден винар и тоа е тоа во комплетно автоматизиран процес и во делот на преработката на овошето и на ферментацијата и на дестилацијата, така да нема исто. Флаширањето е автоматизирано, нема потреба од поголем број на луѓе. А работните задачи се уште од самите овоштарници, па разликуваат до шишето готов производ. Тоа е во секоја фаза на производството учество. Така. Сакав да ве прашам, во сите винари има посети, дегустации, дали и во вашиот подрум се нуди такво нешто? Па, ракиите може да ги пробат во винарија Звонко Богдан. Там винаријата е повеќе туристички ориентирана и таму се овозможени и тури, и дегустации, и прослави од секаков тип, концерти. Ние сме повеќе само производство. Доаѓаат ли македонци во винаријава? Бидејќи еве јас како новинар знам дека постои винарија Звонко Богдан. Не знаев дека не е собственик Звонко Богдан, него е само негово заштитно лице и не бевме информирани дали се прават тури пример од Македонија организирани за таму, колкав капацитет има винаријата, бидејќи ја спомнавте. Го гледате ли Звонко Богдан? Доаѓа ли од време на време? Па, доаѓа. Редовен посетител е, бидејќи ние имаме и ресторани во Суботица, во 9 и во 6 попладне пие кафе, нон-стоп. Значи, редовен и во концертите. Често прави концерти во винаријата и да, пријатен човек. Родени сме во исти ден, на 5 јануар. Така, и успешност, да, веројатно. Ова година прослави 81 година. Хороскопски поврзани за успех. Да. Предодреден. Како македонец кој што ја прави, еве, дознавме најдобрата ракија во светот за 2022. Колку време треба за да добиете еден врвен производ? Колку време требаше практично за да се направи оваа ракија? Можете ли да ни објасните малку подетално за технолошкиот процес и да ни кажете за кој тип на ракија? 2020 година, значи временски, да речеме, но скоро 3 години е потребно за производот што беше награден. Меѓутоа, мора да се испочитуваат сите фази на производството, од самото созревање на грозјето, односно овошјето, до примерната преработка, па ферментацијата, дестилацијата, потоа сите фази кои се наредни, одлежување на дестилатот, кај нас, например, одлежува најмалку 2 години во инокс, ако се работи за слива или винјак, тогаш одлежува 3 години во барик,
Така да тоа се некои оптимални, да речеме, временски периоди да се добие квалитетен производ. Се работи ли на нешто ново? Со што ќе не изненадите следната година? Па е, тоа беше во уводниот дел спомнав дека следен производ ќе ни биде водка. Купивме една опрема патентирана руско-украинска, која содржи сребрена филтрација и платиненска филтрација. Тоа е еден систем за третмот на водката, така да тоа е следниот премиум производ кој очекуваме да го да се најде на пазарот од Одрен Павич. Кога треба да очекуваме српска водка со украинско-руска технологија? Тоа би било, не знам, на почетокот на следната година. Така. Па, секако ќе биде и вие обовестени кои остатокот од приказната. Балкан. Open Balkan. Па да, тоа е се актуелно, Отворен Балкан, веројатно сте и вие дел да, од тоа. Да, може би јас сум еден од предвесниците на Отворен Балкан. Да, на Отворен Балкан. Со водка до Отворен Балкан. Господин Рунчев, каде се може да се купат вашите производи, освен во Србија? Има извоз, овде кај нас можев да видам само дел од винската сега, понуда сега, на Злонко Богдан. Да, по интернет се продава, може да се види само едно вино, некаде околу 20 на евра, мислам дека е шише. Па, има разлика. Има и до 100 стоине. Цените, зависност од околу 6000 денари и барикот, мислам дека е некаде. Од 10 евра до 50 евра е, мислам, излезна цена од винаријата, е сега кој колку е продава. Зависи од маржите во Македонија. Да, дистилеријата извезува во Македонија се уште не, но во план не е да извезуваме. И сега за сега извезуваме во Црна Гора, во Босна, во Русија, во Кина, дел Словенија и тоа е тоа прилики. Да. Што сакаат, ја спомнавте Кина, што најмногу конзумираат кинезите од она што го нуди вашата дистилерија? Кинезите тие најмногу винјак, бидејќи нашот винјак е како коњак стил и нив ги интересира таков тип на производи. Тоа најмногу ги привлекува од сите производи. Немаме представа за колкава дестилерија станува збор. Може ли да не направите некаква споредба, не знам, со некоја поголема фирма, колку шишиња во текот, веројатно така го мерите тоа, пошто во винариите во побројна флаширани да. Производи. Колку годишно извезувате и од кога почна, пошто ми рековте дека таму сте веќе 4 години? Да, бидејќи премиум производство и нов бренд, потребно е време прво за да се пробие брендот на пазарот. Значи, за сега продаваме околу 60.000 на шишиња годишно. Предходната година продававме. Сега имаше и други тука фактори за зашто полека се пробиваме на пазар. Тука беше короната 2020 година, ние сме пред се ориентирани во хорека сегментот, хотели, ресторани и кафичи и клубови. Тој сегмент не работеше практично една година. После тоа беше како уназадување, на самиот старт уназадување. Така да полека имаме еден план на редната година да продаваме 100.000 шишиња и да растеме и понатаму, па ќе видиме. Нашиот капацитет е реков 450.000 литра во инокс и 50.000 во буре, што се зголемува постојано, не стоиме на тие бројки. Колку чинат вашите производи? Може ли еден просечен српски граѓанин, па еве и македонски, да си дозволи континуирано да купува од она што вие го произведувате? Па, нај... Што сепак станува збор за премиум производство. Да, така е. Кај премиум производство, ракиите, да речем, имат малку поголема цена на чинење уште во самото производство и делот на одлежување, и амбалажа, така да најевтината лоза од Бараба е околу 20 евра до 35 евра е дуњата. Прилика.
тук се джинот и винјакот околу десетина евра е цената. Се продаваат ли по српските ресторани, бидејќи македонциве континуирано да. Поминуваат во Врање, Ниш, Лесковац, може ли да пробаат дел од вашите производи? Те како може да пробат? Најмногу се продава во Белград, бидејќи тоа е најголем пазар, 2 милиона луѓе, така да таму без грешка може да најдат на било кој ресторан или винотека или супермаркет, кај што ги најдат нашите производи. Сега за јужниот дел од Србија не сум баш сигурен. Значи, сепак ќе мора да попатуваме до Белград да пробаме бараба. Да. Се надевам дека наскоро ќе имаме во Македонија. И јас се надевам искрено. За крај, господин Рунчев, како ви тече работниот ден? Имате ли работно време? Има ли време за слободно време? Како го поминувате? Едноставно, опишете ни што се случува во работниот ден на еден технолог. Да, сега за сега, кога се работи за премиум производство, нема толку оптеретување со количини дека мора да се постигне некоја норма. Најбитен е квалитетот секогаш и затоа не се форсира ни еден производ. Значи, ако нема оваа година одреден производ, нема, не се форсира по секоја цена да се направи. Така да не работам преку времено или нешто. Работната недела од 7 до 3, 5 работни дена. Така да може би само во делот на преработката на овошите. Кога е тогаш само работиме во... Бидејќи се работи за жива материја, не може да... Кога е моментот на берба, може да се случи да и недела и понеделник, тогаш се бере. Меѓутоа, тоа е мал дел од годината. Може да се работи преку времено. И зависи од јули до ноември се бавиме со преработка. Прво во јули се кајсиите, па август е сливата, па септември крушка и грозје и на крајот на октомври тоа ги дуњата, така да тој период ни е со ферментација, дестилација, а наредниот дел од наредните 6 месеци се подготвуваат ракиите за флоширање, се шираат, се етикетираат и тоа се прилике обврските во една цела година. Доаѓате ли во Македонија често? Па доаѓам, да, еднаш во 2 месеци сигурно. Близко е сега, има автопат од Суботица до Штипе, автопат така да, јас сум од Штипе, иначе по не знам дали спомнах. Да. И за крај, сите оние кои што би гостуваат, ги прашувам дали планираат да се вратат во Македонија и да пренесат дел од она што го имаат стекнато како искуство надвор. Би се вратиле ли овде да ги примените искуствата во, да речам, некој приватен бизнес или во некоја од нашиве македонски винари? Можеме ли да очекуваме македонска бараба во наводници, некој премиум производ? Видете, јас не сум врзан со местото каде што работам, така да независно дали е Македонија, Србија или некоја трета земја, во главно ми е интересен проект каде што и местото каде што ќе работам, така да сега за сега овде ми е добро. Не гледам причина да ја менувам средината, но секогаш постои шанса за нешто следно во живот, следен чекор. Така да ништо не исклучувам. Значи не исклучувате можноста дека може да се вратите во Македонија и да ја направите следната најдобра ракија во светот, ама македонска во... Се е можно во живот, никогаш не. Никогаш не вели никогаш. Господин Рунчев, ви благодарам многу за гостувањето. Се надевам Хвала дека... за поканата и секој добро. Се надевам дека на следна средба ќе ни изненадите со некоја нова награда, некој нов бренд. А искрено се надевам дека во некое следно гостување ќе имаме можност да го видиме и вашето заштитно лице во позадина. Да. Хвала. Се надевам и во Македонија на некоја гостување кој ќе почне да ја продаваме нашата ракија и таму. Ви благодарам уште еднаш, а вам, драги гледачи, ви пожелувам убав ден и најавувам реклама.